Економијата во земјава во 2020 година може да се соочи со послаба бизнис клима и зголемување на фискалните обврски поради изголемувањето на платите во јавниот сектор, се вели во новиот извештај за глобалните економски перспективи на Светска банка. Се предвидува растот да биде 3,8% до 2021 година во Западен Балкан, имајќи ја предвид политичката да нестабилност и несигурност. Зголемувањето на фискалните обврски во неколку случаи поради зголемувањето на платите во јавниот сектор, социјалните трансфери или повисоки трошоци од предвидените за инфраструктурните проекти може да го намали просторот за една фискална стимулација и да ја ослаби бизнес климата. Северна Македонија, Косово, Црнагора. Општо за годинава Светска банка предвидува благ економски раст. За Северна Македонија предвидениот раст е проектиран на 3,2%. Советникот за економски прашање на премиерот Фатмир Битичи смета дека Светска банка подоцна ќе треба да го смени своето предвидување, како што направи во 2019 година. Банка Светска банка на пример во 2019 година планираше многу низок раст од 3,0%, а некаде на средината на годината ја сменија нивната проекција на 3,3%. Како што изгледа повторно ќе го сменат мислењето бидејќи реалните бројки за 2019 година покажуваат многу позитивни трендови и се доближуваме до 4% економски раст. Битичи не очекува растот на платите во јавниот сектор негативно да влијае врз државниот буџет, а бизнис климата може да има мала стагнација поради изборите кои ќе се одржат во април, вели Битичи. Иако според него економијата во земјата е имуна од изборните процеси. Ајо чфармендој се мунтокет диким Тоа што може да има негативно влијание е периодот по изборите, формирањето на владата, бидејќи бизнисите имаат потреба од стабилни политики стабилна влада. Јас не мислам дека во овој евентуален вакуум на владењето на техничката влада ќе има големи движење од аспект на легислативата и правењето бизнис, но сметам дека тоа не може да трае долго, бидејќи секое долговлекување негативно влијае. Што се однесува до регионот, Светска банка предвидува Косово да има повисок економски раст од 4,2%, а Србија 3,9%. Иако Светска банка предвидува економскиот раст во земјава да биде 3,2%, владата и Народна банка очекуваат економски раст од 3,8%.